Жителите на општина Чешиново Облешево веќе не мораат да патуваат до Кочани за да ги добијат услугите од Агенцијата за вработување. Од идната недела тоа ќе можат да го направат во подрачната канцеларија што е отворена во близина на Домот на културата во Облешево. На тој начин, освен подоброто информирање за проектите и можностите за полесно вработување што ги нуди агенцијата, ќе ги намалат и трошоците за доаѓање во Центарот за вработување во Кочани. Од денеска буквално сите граѓани на оваа општина може да се послужат со нашите услуги тука. Воедно ги повикувам да го користат сите оние што имаат пристап до интернет, нашиот веб портал, порталот Прв МК, Самовработување МК, така да ги искористат сите бенефити што ги нудиме и можности што ги нудиме како агенција, за да може да дојде до вработување, односно до самовработување и до сопствен бизнис. На граѓаните од општината Чешиново Облешево ги скратуваме маките кои претходно требаше да отпатуваат до Кочани, да се ослободат од своите активности кои ги има, претежно ова население земјоделско, со тоа што ги подобруваме условите, имаат повеќе можности да се запознаат со понудите на Агенцијата за вработување. Апелирам до сите граѓани веќе да знаат дека во општината Чешиново Облешево имаме канцеларија на Агенцијата за вработување, која ќе работи секој ден и со тоа што еден голем бенефит за овие граѓани. Според податоците од Центарот за вработување, во општина Чешиново Облешево има 868 невработени лица, од кои 408 се активни баратели на работа. Бројот бил и поголем, но дел од нив се вработиле со проектите на агенцијата. Имаме во општина Чешиново Облешево поголем број, од кои некаде околу 15 фирми имаме отворено со проектот за самовработување со неповратни средства, исто така околу 15 исто така со самовработување со кредитирање, исто така и со субвенционирано вработување имаме неколку фирми, така да, меѓутоа, мислам дека во наредниот период ќе имат поголем број информации од овде што ме поблизу, нели, во нивната општина и дека активноста нивна ќе биде поголема. Канцеларијата во Чешиново Облешево е 13-та по ред што ја отвора Агенцијата за вработување, а во план се уште осум во неколку рурални населени места. Критериумот според кој се отвораат канцелариите е центрите за вработување да се оддалечени над 10 километри од руралните општини.